Dobrodojnovte u Moske klipovi. Не бе не прајте им. И здраво мои братлатници, здраво на сите што не се мои братлатници и добродовте во уште едно брзо видео. Овој пат правиме реакции на стари видеа. Видеава не се баш стари, од прилика колку има 3-4 години. Може и 5. Јас сум режисерот на овие серијали, само не беше се по моја волја да се снимам, а беше интересно тоа време да се испробат некои ефекти од After Effects и такви работи, така да вината е наситена. Значи, најпрво ќе почнеме со интрото, односно, малце е подолго интрото што треба, ама тоа време ни беше многу јако, така да може да почнеме. Значи, идејата беше што е можно по-мафијашки да се направи, најдов старо далинско и у Нива снимавме, као да ме пука некоја бомба. Ќе објасниме после кога ќе почне. Да. Долга прича. Значи, по интрото можете да видите колко е само опасно. Колко сме били опасни? И ако не ме познаш, аз съм болен. И това ми е глупо. Стари! Що продай? Я просто ще го пушу. Ако се държа на врата, там е. Уф. Ова ќе биде болт ден. Таа е крв, брат. Сеја идеме... Сеја идеме со епизода 1. Значи, ова беше толку... Значи, толку рандом епизода, толку... Не знам зашто го... Значи, на Сафрканција почнеме, после почнеме многу... По-сериозно се сваќаме работата. Се погодихме кај него да седиме сите и као... Не знам на кој му текна дали ме. Не, него беше брат, дај да направиме нешто. И ко е на Кико ќе му сеал. И после сестра ме викнав, па брат му дојде и сите рековме ќе снимам и почнавме со го. 2 сати сигурно снимав, зашто ништо не беше. Спримети ту прот епизод и не знаеме како да биде дали на англиски или на македонски од ориентација. И позади најакое што се погоди магла да има. Магла и ако го слушнете возот у позадината е многу, многу случајно фатано, ама многу функски спец. Ама да не е малце, да стоиме на стоткава. Да. Слушайте. Yeah. Као се погоди? Режисер и погоди. Епизод е еден документ. Тео не може да искочи. Го! Слушнете го, е битен детал. Кај шо не знаевме дали ја биде на македонски или на англиски. Го! И ако приметите, има и примеси од GTA, поготово по-забележливи кај Кико. Come on, CJ! Еле, не врата, овие кадри, брат, овие кадри што не се сецени, брат. Ти бодеш околу да ги снимам. Брат, не ми се трошише материал за джабе да ди. И ти си го права, видеото треба околу 2 минути, зашо да се крати, да биде едно. Види. Кој ти кој беше, брат? Тука веќе повлечки ги соблакаш и влагаш, брат. А види, уште не е влезено, уште не е влезено, Сара веќе паѓа, брат, гледај. Ама гледај у камера! Гледај, брат, гледај. Чиги. Гледај. Гледај! И уште не сум пукнал, она веќе паѓа. Да. И крв. Добро, за крв нема да коментирам, брат, кој ше едите. Прв пат едитирав со ова камера. Да, брат, нема. И влажа позади се сме, гледај. Слушај. Слушај позади влажа. Или кива, брат! Кива, брат! Леее! Брат! И овде сега Сара ја влече. Леее! И ова беше дури... Чекай, кај сум бил качен за ого наснимам ова, брат? И сега? Најче Сара се овде се смее, брат. Сега наследната. Да. Види, брат! Е, Кико, мяс! Брат, не заниша ли ви ги бе? Са ту! Брат, се примета! Не се примета, бе!
И овде веќе повлечки, мафијашите. Сеше како зарубени нешто. Да, така. Да. И ни музика ни ау, се тука имам многу фейлове, брат. Ау, види се! Сиде се цепат до смеје, брат. Види, како може се килят смеј? Кај е документот? Кај е документот? Тој глада, брат! Не сте го повирте. Кај е документот? Во фиоката кај мене во соба. И ме сами како да го објасниш ова че ги стои, брат? Во фиоката кај мене во соба. Дојдете кој мафијаши да взимате некои документи таму во фиоката кај мене во соба. Кај е собата, брат? Ама не демек, ние имаме истражена, брат, собата. Све знаеме. И она, и она знае дека имаш истражено, брат, и ти кажа, иди кај мене во соба. Да не да мафтам, кај мене во соба. Ама гледа, кико му дам знак. И гледам у камера, брат! Фак! Ляааа! Се служите. Касни звук. Тоа е тоа. Ака бре! Тоа е тоа. А преска рече гоу. Ака бре! Ака бре! От страв проговори на японски дед. Ака бре! Тоа е тоа. Пази се. Мај идеја беше на таре, брат! Влези и мавај така, брат! Викам, брат, касни звукот, вика, не бе, јако е така, брат! Ајде, пушти! Леее! Ја се гледам у позадина. Срра? Прв пат ми имам малски клипови. Чекай, ти може да... Давай, брат. Леее, брат! Исти си, брат! Јо да пак не каде на мене кико паца. Ај. Задоволни си. Гуд, ево те во все страни. Ја ќе објаснуваја за песна на крај, но ми се свиѓаше песна Лука, бре, не знам за. А се ми екстрим. Повлечки се дечи. И колата нема. И си идеме пешка со коли дојдовме. И Киро се врти. Да. И колата му ја нема, дори да го земе документот сме Лука. И тоа би било тоа, дечки, за ово видео. Се надевам дека ви се допадна, се надевам дека уживавте ово видео. Ако сакате пар 2 од гледање на малски клипови или реакција на стари видеа, ставете лайк, нека има околу шо там 500 или много. Само ви кажам да си го чувате, зашто он никад не би ги покажал овие клипчиња у јавност или нешто слично, ама еве као... Ми кажа да правиме реакција, ама... Само ради вас ова го направиме. Не бе баш сигурен да ја правиме реакција. Пошо овие... Никогаш не ни мислевме да ги објавиме да. Видеа, бидејќи ја само ги правиме само за нас, да. Така да, поддржете го ова видео со многу лайкови, со 500.000, не знам, да има многу лайкови за повторно да се собереме со Дари повторно да снимаме реакција на овие видеа. Така да, тоа би било тоа, дечки, за ова видео. И се гледаме некој наредно видео, тогаш... Чао! Чао!